фирми, фабрики, подразбирам, електрани и све што може, каде што ќе вработуваме луѓе, каде што минималната плата ќе биде минимум 1000 евра и повеќе, бидејќи како растат цените. Ова е лудница, зборуваат тие и се расправаат дали од 24.300 минимална плата да биде 30. Еве гледам и синдикатите. Значи, тотално не знаат кој кај терат. Па кој може во Македонија со 24.300 да живее? Кој може во Македонија да само да се вработува во јавната администрација? Па тоа е злодело, бе, трајче. Ние треба да градиме фирми, фабрики, дали тоа ќе бидат наши, на градовите, на општините, на државата или ќе биде јавно-приватно партнерство, дали ќе бидат инвеститори од странство или домашни, не е битно. Битно е ние мора да произведуваме нешто. Јас многу пати сум кажал со земјоделството. Ние треба да имаме по цела Македонија мини фабрики, ништо да не се фрла. Треба да му гарантираме на земјоделците откуп и цена наредни 10-15 години додека се стабилизира земјоделството и земјоделците. Не сакаме да имаме ние сиромашни земјоделци. Не сакаме младите да бегаат од селата, а уствари веќе скоро све заминато од таму. И нормално Скопје како главен град, па и Битола поголем град, Тетово, Куманово, луѓето масовно заминуваат, поготово млади. Жал да ти е, ние за тоа не зборуваме во Македонија. Не зборуваме да се гради нешто. Единствено што се зборува за патишта, што е многу важно да имаш добра инфраструктура,